Манастирот, кој што се издига високо над карпест гребен повеќе од 1000 лета, сведочи за делото на Свети Наум Охридски. Во средината се издигнува манастирската црква со своите прекрасни куполи, фреско живописот и вечното почивалиште на Свети Наум, кое што е во посебна просторија на манастирската црква и каде верниците од целиот свет и од различни вери доаѓаат на поклонение и молитва. Но не е само историското значење што го прави Свети Наум светилиште за душата. Местото е исто така дом на кластер природни извори од кои што извира реката Црн Дрим, каде кристално бистрите води бликаат од под површината на земјата и создаваат мало езерце, кое плени со својата чистота и неверојатните бои на водата, кои заедно со зеленилото прават еден природен спој